Еден од клучните проблеми кои ние го имаме со овој буџет е како тој се однесува кон енергетскиот развој во Македонија. ВМРО ДПМН направи ново министерство за енергетика. И сега, од политичка интуиција, некој би рекол дека ова е приоритет на ВМРО ДПМН, дека со отварање ново министерство за енергетика сака да ја зголеми независноста енергетска на државата, но ако видиме меѓу редовите дека припадниците на оваа влада се представници на приватниот енергетски интерес, па да не кажам енергетска мафија, и ако видиме како им е концепиран буџетот, тоа значи дека Министерството за енергетика е создадено само за приватниот енергетски интерес. Да не беше така, немаше да имаме само 1,3 милиони евра за гасификација во државата. Ве молам, кажете ми како е таа цифра рационална. Од друга страна, имаме зголемување неверојатно на средствата за наоружување и за НАТО, иако нели требаше да бидеме све да бидеме един млеко до сега за НАТО. Интересно е што се зголемува за 2 милиарди дополнителни денари и ние сме веќе близко до таа препорачана стапка од 2% за трошење препорачано за НАТО, тоест рекет за НАТО. Ама за 2026-та Мисајловски, Мицковски и владата предвидуваат па дуплирање на таа цифра. Зошто една од најсиромашните држави во Македонија сака да ја надмине стапката од препорачани 2%, посебно ако видиме дека многу побитни, многу покадарни држави не се приближуваат кон таа стапка, туку ги приоритетизираат социјалните приоритети и сите приоритети кои ја кои служат за вдишување живот во собствените капацитети, во капацитетите на државата. А енергетските капацитети се многу интересна тема, затоа што во 91-ва, јас тогаш не сум бил роден, ама 91-ва Македонија во еден момент немаше собствена полиција, немаше собствена војска, беше под ембарго и немаше собствена парична валута. Ама зашто преживеа оваа мала држава? Затоа што имаше независен енергетски систем. И во 91-ва ова беше главен предуслов оваа мала држава воопшто да го преживее виорот на незиното концепирање. И сега 30 години подоцна таа енергетска независност е компартментализирана, фрагментизирана и потполно уништена. Тоа што предходно, значи нашите енергетски капацитети се стари 40 години и таму завршува приказната, освен ветерниот парк во Богданци и ХЕЦ Козјак. Ама од друга страна, некогашното електростопанство на Македонија е поделено на ЕСМ, МЕПСО и делови на новој систем се претворени во ЕВН. Ситуацијата дополнително се комплицира со тоа што ТЕЦ Неготино се уште работи на мазут, што е еколошки и економски неодржливо. РЕК Битола за време на енергетската криза во 2022 година еден од реакторите се испостави дека 365 дена бил во квар и еден ден само работел. И наместо да се свртиме кон развивање на собствените енергетски капацитети, а одговорот е очигледен, тоа е чебрен на Црна река, ние не гледаме воопшто дека оваа влада има ваков план. Ке дојде време, ке збориме за амандманот кој го имаме предложено за Чебрен. Има едно 10 изјави од Мицковски за Чебрен. Како и за многу работи во неговата политичка кариера. И сега, кај е приоритетот за Чебрен? Кај е да ни дојде да ни каже Мицковски, министерката за финанси, каде е приоритетот за Чебрен? Дај бе, да почнеме барем првата фаза од 10 годишна фаза. Нема ништо, нема ништо. Затоа што не е приоритет развивање на независноста на енергетскиот систем на Македонија, туку приоритет е Мицковски со неговите хидроцентрали, со неговите пријатели и цела влада што му е наполнета со неговите партнери од времето на неговиот ангажман во енергетскиот сектор. Наместо Чебрен, ние ќе добиеме приватен интерес и дополнителна корозија на енергетскиот систем. Сите државни елементи во овој цел систем се во долг. Значи,
АД електрани се во долг. Неплатен долг од 4,4 милијарди денари. И недоспеан долг во вкупна вредност од 5,7 милијарди денари. Што значи вкупен долг од 100 милијарди, од 10 милијарди денари или околу 165 милиони евра. Од друга страна, ЕСМ за производство на топлинска енергија има вкупен доспеан и недоспеан долг од над 510 милиони денари. А во контраст на ова, приватните енергетски компании, како ЕВН Македонија, имаат во 2023 година добивка од 28 милиони евра, што представува раст од 546% споредено за 2020 година, 2022 година. Тоа значи дека приватните компании во овој систем ги искасапија нашите граѓани. Значи, буквално, сиот профит го генерираат од нашиот пазар, а нашите елементи државни се во долг. Што значи тоа? Дека државата не може и не сака да настапи протекционистички во однос на собствените државни позиции. Дури има статистика со таа мрежарината што ја воведе регулаторна комисија, која е околу 200 денари или 150 денари месечно, никој од нас една сијалица да не запали во Македонија. За 8 години ЕВН ќе направи профит од 200 милиони евра, тоест колку му требаше да го купи нели делото ДСМ. И кој е одговорот? Нема буџет за Чебрен, нема буџет за гасификација, нема. Пошто целата поента е, ако минатата влада имаше свои енергетски интереси, оваа влада очигледно дека види дека ова е лукративно и сака да ги продлабочи своите интереси и да си ги наполни джебовите на своите функционери. Исто така, мора да се аргументира дека иако тоа се вели дека нема така да биде, околу нова година ќе има ново покачување на струјата. Заклучокот е дека енергетската криза со која се соочуваме не е само резултат на глобални трендови, туку и на нашиот собствен недостаток на стратешко планирање и поставување на луѓе со мафијашки интереси на позиции. Абе, не може цело време да ни е крива Украина за све кога ние во буџетот не предвидуваме за Чебрен. Па кој ни е крив? Крива ни е, очигледно, нашата политичка гарнитура и констелација која со децени не може да одговори на потребите на граѓаните.